Богат род и врвен квалитет, но сето ова е залудно за тетовските јаболкопроизводители. Бербата на јаболки е во тек, но без добра откупна цена и пласман, познатиот тетовски бренд скапува. Интересот за одгледување јаболка постојано опаѓа. Насадите секоја година се повеќе се корнат. 70, 80% сите ги извадија јаболката заради тоа, заради продажбата. И јас сум неколку пати оштетен. Од државата немаме помош никаков. За враќање на интересот за одгледување јаболка може да помогне државата со поголема поддршка, оти овој бизнис бара многу време, пари и посветување. Драголјуб со ова се занимава повеќе од три децении, а половина од насадите веќе ги искорнал. Реагира што државата повеќе го фаворизира ресенското јаболко, кое според него е со далеку послаб квалитет од тетовското. Мислам дека за Ресен ни е мајка, а за Тетово мачеа. Тоа можем слободно да го кажем. Поддршка немаме ние. Тука нема љутиш. И затоа луѓето од овде, а мислим по квалитет е нашето јаболко многу подобро, посочно. Наместо да се заштити и промовира за да се најде и на трпезите ширум светот, со годините тетовското јаболко го има се помалку. На тетовското јаболко, познатиот и препознатлив бренд, му се заканува целосно да исчезне, доколку и натаму продолжува негрижата на државата.